Комисијата за спречување и заштита од дискриминација превзема активности за промоција, заштита и превенција за еднаквоста, човековите права и недискриминацијата. Комисијата има ефективен механизам за заштита од дискриминација преку постапување по претставки, по кои носи мислења, препораки и заклучоци кои јавно и ги објавува и ги обврзува дискриминаторите да постапат по нив. Комисијата постапува и го спроведува Законот за спречување и заштита од дискриминација. Претставка за дискриминација може да поднесе секој кој смета дека претрпел дискриминација, писмено, усно или преку веб страна на Комисијата без обврска за плаќање на надоместок. Комисијата за спречување и заштита од дискриминација постои и работи за унапредување на човековите права во Северна Македонија. Од значење на сите нас е да живееме во општество кое ни нуди еднаквост, секој човек да се чувствува прифатен и да може во целост да го користи својот потенцијал. Да се има почит за секој, да може секој да живее достоинствено, да се прифатат меѓусебните разлики, да се биде толерантен, да се има сочувство и разбирање. Најмногу од сѐ, Комисијата сака да даде придонес за градење на општество кое ќе биде фер за сите. Она што навистина сите не поврзува беше ентузијазмот и енергијата. Бидејќи кога се соочивме со сите предизвици дека ќе треба да градиме нова институција, независно тело, буквално од почеток, сите се договоривме за едно. Вреди и напорот, и трудот, и енергијата да востановиме една комисија која вистински ќе биде промотор на правото на еднаквост на секој граѓанин во нашата земја, но и заштитник од сите облици и форми на дискриминација што граѓаните ги трпат во својот живот. Нашата визија, нашата мисија е заедничка и споделена. Да станеме тело во кое граѓаните ќе препознаваат дека можат да побараат и да добијат заштита секогаш кога ќе биде повредено нивното право на еднаквост загарантирано со устав. Верувам во овој тим, бидејќи создадовме прекрасна атмосфера за работа, споделуваме заедничка енергија, заеднички ентузијазам. Не дозволувајте дискриминацијата да ве дефинира. Поднесувањето на претставка е начин за себе и за другите околу вас да овозможите општество кое е фер кон сите. Да бидеме подобри, за да изградиме подобар свет. Тука припаѓа рамноправноста, тука има место за диверзитет, тука живее еднаквоста, не и дискриминацијата.